Во Делчево ваш политички конкурент за пратеник од владеачката партија е лекарка која што не е истакнат партиски активист на СДСМ во делчевската јавност во минатото. Имате ли некаква порака која што би сакале да ја упатите кон вашиот политички противник во пресрет на изборната кампања? Така, јас немам многу познавања за мојот политички противник. Би посакал среќа на претстојните парламентарни избори, би побарал фер и коректна кампања од нејзина страна. Иако видовме дека досега во изминатиот период, како што споменав пред малку, се вршат доста закани и уцени кон граѓаните, ние тие работи ги знаеме, значи знаеме до детали кој е уценуван и со што е уценуван. Како и да е, јас би ги охрабрил граѓаните да не се плашат. Се што ќе им се понуди, се да си земат, затоа што тоа е купено со нивните пари. Тоа не се пари од партијата СДСМ. Тоа се пари од буџетот на Република Македонија или проневерени пари од европските фондови. Значи, се што ќе им понудат да си земат, а ги повикувам исто така и институциите, посериозно да си ја сватат задачата и да ги гонат сторителите на ваквите недела.